Мартин, добре да на Жешко столче, како си? Добре, Венедов. Одлично, фала ви, фала ти на поканата и за почеток пред било што да кажам, сакам ти честитам за све ова што го правиш и за целиот успех кој што го имаш со емисијата. Можем слободна емисија да ја кажам, нели? Да. Така емисија. YouTube емисија. Да. Сакам ти честитам, како што реков пред било што да кажам, да ти честитам за се ова. Многу ми е мило што во Македонија се повеќе и повеќе гледам вакви работи, а многу ми е мило што ти си еден од првите. И баш тоа за пофала. Браво. Се наоѓаме во одличен амбиент. Благодарение на тебе, кај тебе во студио сме да им откриеме. Set design by Martin. Може да почнеме? Може. Релативно, на ова што го работиш си нов. Не си нов, 3 години си, ама имаш многу големи успехи. 4, мислам дека да, горе доле да, толку се. Ама да. Како успеа тоа за толку кратко време да станеш толку добар, да речеме и познат? Па не би знал. Види, знаеш кога тргаш со цел, тоест без цел, ќе речев со цел, не се ова што се случува, не. За жал, луѓето, знаеш кога имам еден став околу тоа, луѓето кои што тргаа со цел да бидам познат по секоја цена, што ја немам никакви инаку проблем со тоа, мислам дека ретко им се остварува. Може би баш поради тоа што се премногу фокусирани на таа една работа, нели, фейм, знаеш, малце сме заслепени со таа, така наречена, популярност, фейм, како да сакаш да го наречам, значи затоа мислам дека тоа е главниот проблем на доста од луѓето кои што на пример моментално се занимаваат со Инстаграм, инфлуенсери или нели wannabe познати личности или како да се изразам, значи не се разбереме погрешно, ништо против тоа, но мислам дека е погрешна цел за да станеш ти таква некоја нели личност. Се надам дека со ова до негде ти одговорив, не беше тоа целта. Јас се може и смешно ке ти звучи, ама стварно не ми беше целта ни фотограф да бидам. Мислам, сеќе ми рече како не ти било целта, си правил слики. Да. Држи тоа, но јас почнав да правам фотки затоа што ми се праја фотки. Да, имаш изјавено да си ги сликал прво другарите, да, така почнало се. Да сме се познавали, ти ке си ми бил еден од првите модели, ме разбираш, кога тотално тука не имаше филтер. Се буквално беше... како да речам, не знам, буквално се беше некако спонтано. Па може би затоа беше толку нешто делува лесно, далеко од лесно. Ама може би затоа делува дека е брзо и наеднаш, не е така. Знаеш, многу години се сепак јас првпат почнувам да си штракам ја слободно во слободен говор, можам да кажам, уште од седмо одделение, уште прв телефон кога сум имал. Знаеш, желбата била присутна, тоа е факт. Е сега, да, ама знаеш кога никогаш ти не целиш, јас ова ќе го правам, ова ќе го правам. Ти посакуваш, ти затоа се случило. Ти го посакуваш, ама не ти е главна цел. Не си фокусиран, јас морам да ја бидам како тој и тој, да изгледам вака, да го правам тој и тој, да бидам на тој и тоа место. Не. После која фотосесија тујето те запозна и почна да те барат за фотографирање? Мислиш као клучна, као после ова тргна се? Да, после ова тргна се. И Мартин стана најдобро. Фала ти ми значи ако стварно го мислиш тоа, но знаеш да имаш одлични фотосесии изработени. Фала ти, стварно ми значи. Тој пред малку нели пред да почнеме кога разговаравме, вкусови се во прашање. Мило ми ако тоа го мислиш, но тотално сум во ред јас и со моментот нели да имаме многу повеќе најдобри, ако веќе воопшто треба нели најдобар да бираме. Јас верувам и сум првиот кој што би ти кажал дај да имаме едно 5-6 најдобри, ако може така. Да има конкуренција. Баш така. За жал, луѓето, браво што го спомнав ова, беше ми мило, се малце ќе се тргнам од прашањето, ама ќе се вратам. Конкуренцијата, за жал, луѓето не ја разбираат колку нас у ствари тоа не иде во прилог. Мене ми е мило што не сум еден од тие, потполно ја разбирам, и мене ми е мило кога сум осетил и кога немало, сум осетил и кога имало, и секогаш ќе изберам да има. Мислам, и тебе ти одговара тоа, и мене, значи win-win, на 50-50, буквално win-win ситуација е. Да се вратам. Извини на што се она го расширив одговорот. Мислам дека имав неколку моменти каде што беа окей, нешто се случува. Тоа беше мислам дека првата Евровизија 2020 на кога се случи короната, кога ние ние све си снимивме, се си сликнавме, све беше тоа завршено, мене слика ми одбра, ја пуст среќен и бам корона. Значи тоа беше, мислам, верувај, мене ми беше травматично и трагично, може да замислиш Васил конкретно таа година, нели он ни беше представник, може да замислиш па него, на готова песна, спот снимено се и ти, знаеш, мислам, сведоци сме сите што се случи. Мислам дека беше тоа еден момент. Втор момент, види, јас како фан, може би тоа не било толку момент на окей, нешто се случува, но мене лично ми значеше, например, прв пат со Тамара кога почнав да работам, прв пат со Каролина кога почнав да работам, прв пат Туна кога ми се јави,
Пред малку зборавме за Тајна, тоа ми е од поново време, од пред неколку месеци со Тајна од Албанија. Знаеш како се чувствувам со секое следно, како еве го врвот. Еве го врвот. Значи на секое си викаше еве го. И уствари сваќаш ти дека ако ти за една работа си кажеш еве го врвот, тоа може и да е лошо, може да се лимитираш и да бидеш кој да бидеш окей, ова е тоа. Да. Го достигнавме и нема поише. Да, и нема поише од ова. А ете имало. Затоа што ако си застанал ти знаеш на една работа и да си помислиш кој што кажа, знаеш, ова е максимумот, ова е тоа, толку, тоа е тоа, нема поише од ова, очигледно можеш и сам себе да се саботираш. Знаеш? Така што еве ќе застанам да овој долг одговор да го срочам уедно, мислам дека еве нека биде Евровизија, тај да имам еден момент. Затоа што реално мислам дека баш имаше. Бар така ги чувствувам дека луѓето почна да ме препознаваат, и така се изразам, после таа Евровизија. После тоа имав уште две Евровизии, може поради таа причина. Имаш работено со доста познати личности кај нас. Да. Со кого е лесно да се соработува, со кого тешко и онака не ти било убава соработката? Немам неубава. 100% тоа и не ти фалирам. 100% немам неубава, тоа 100% можам ти кажам, но имало предизвици. Тоа е сигурно. Мислам, треба сме, знаеш, дај Боже да било све нели гладко, ама очигледно животов не би бил така интересен доколку нели се бидело рамна линија, знаеш. Немам одговор околу тоа. Стварно не сум имал, не знам какви лоши искуства. А најдобро. Треба едно, како да ти кажам. Сигурно имаш некој што кажа овој, тоа се најдобро што сум го направил. Еве до сега. У Македонија? Да. Од познативе мислиш пејачи, претпоставам да, така? Да, познати лично. Значи немам едно. Вака, ај ќе ти ги поделам категории. Глумци со Јелена Јованова, значи во едно интервју секам тоа го пишав. Јелена е таков модел, не знам, кој има прилика, знае точно за што зборам. Од актерите Јелена Јованова би ја издвоил. Пејачи, па тука виш ке ми се мал милион. Тамара, Антонија е супер, Лина е одлична. Барбара е одлична, Барби е врв модел, ја обожавам. Чеки, кој други? Ивона поново, со Ивона почнавме сега пред скоро да работиме, значи... Тоа ти е околу пејачи, више, кој ми остана? Имам некоја друга категорија што не сме ја покриле? Не ми текнува, може би инфлуенсерите. Имаш ти кај? Од инфлуенсерите, искрено, може би... Би извел Ангела Георгиева, освен што ми е пријателка и многу добро се познаваме и многу добро и соработувам, Ангела е толку страшен добар модел, кој што мене ми е криво што она не продолжи да биде баш во насока модел. Ама мислам дека, па да, мислам дека баш се издвојува и мислам дека сите ќе се служат со тоа, затоа што сепак, знаеш, сепак си го има моделот во себе, па може би затоа и е некако... А знае, сепак јас сум моден фотограф, автоматски тие некои работи нормално дека ми е природно да ми се поблиски, повеќе некако да ми прија да ги фотографирам, па можеби Ангела затоа е така одвојам како од инфлуенсерите кои што баш онака. Баш се работи работата како што треба. Баш сум и сериозен онака поддржувач. Сара Дамчевска исто така. Елена Реј, дутре можеме вака. Елена е така, ја заборев Елена Реј, мислам. Кики, Катерина, мислам. Ме разбираш, етегли, вака се како ми текнуват, само да, секам да, и овој. Сварно имаме талентирани луѓе, кои што верувај дека е колку давам јас, сепак јас не можам 100% да давам. Зборам во еден проект и да сакам не можам, ја не можам само на твоје место. Ако си ми ти модел, сепак мора да има нешто и во тебе, за ја и ти оствари да имаме 100% она, добар, сериозен проект. Имаш правени и провокативни фотосесии. Тешко ли е да се нафатат моделите или тој што го сликаш, тоа такво нешто и дали се плашат можеби од после како ќе бидат коментари. Пошто знаеш дека живееме во Македонија. Така. Но знаеш во принцип тоа на конкретно ова што целиш, во принцип 99/9 е нивна иницијатива. Сигурно не би им рекол. Да, со. Ме разбираш баш последно што би направил, во принцип е нивна иницијатива. Сега ти кога свесно одиш да го направиш тоа, логички е дека донекаде си спремен. Знаеш, подготвен си за тоа, знаеш што те чека, знаеш точно што правиш. Од друга страна валја го бираш фотографот точно тој што ти одговара за да бидеш сепак, знаеш, излегуваш и од твоја некоја можна комфорт зона кај што битно е да се чувствуваш ти тука кога ќе дојдеш, ако си нели полугол, поразголен, по нели некоја во некоја таква естетика која што исто така, ако знаеш да ја правиш, е многу добра. Јас лично многу ја почитувам и многу сакам да ја работам. И стварно, чест ми е кога ќе ми дадат таков проект што може да се изразим и на тој начин и да покажеме дека ако некој е гол, соблечен, без облека, тоа не значи како ќе биде невкусно, ефтино или не знам како. Баш напротив.
Знаеме дека имаш направени најчудната фотосесија која се пораѓаше туна. Какво искуство беше тоа за тебе? Лудо. Ненормално. Значи, да ти викне, тој се пред скоро го зборев и гледам дека е интересно како тема. Мислам ќе ме утепа туна за ова, ама мислам ќе ме утепа. Се сите знаеме дека таа слика некој требал да биде присутен таму за да ја направи. Само ни е нас смешно, толку време е поминато, а уште тоа знае да биде така како интересна, актуелна да речам тема. Каде што гледам дека на луѓе, верувам затоа што е многу јуник, многу е несекојдневна. Да. Баш кај што и ретко е кај нас да се погоди пејач кој што баш ги следи тие светски стандарди, затоа што не е дека, знаеш, туна е човек кој што сепак е далеко од една-две земји позната, знаеш, Паша Бик. И логички е и очекувано да се однесува нели на тој начин кога се работи за незиниот контент и социјал медија. Јас тоа многу почитувам. Сепак и јас сум од тоа време, таму презликам социјал медија ми е онака прво нешто, па после може би фотографија. И некако беше подбреден очекувано. Мислам, очекувано не бев изненаден, ама дека беше таму, мислам, сега можам да утре да ви правам филмови, ама дека таму беше, значи, со сестрата до мене, значи, тоа беше хаос. Сите очекуваа во секој момент да ме да паднам. Значи, знаеш, знаеме ли како мал милион нешто на татковците со камерите од оние порано старини филмови. И аз да ти кажам искрено, издржа машки. Баш. Па не знам дали е тоа машки, ама издржав. Значи со апаратот мој, со вака, со значи буквално имаше мал милион начини, ама затоа извадивме материјал. Јас сум чудно можеби ќе звучи, ама баш сум горд ја на таа фотосесија. Тоа беше толку чудно. Ама кога ќе кажам чудно, не го мислам лошо, туку интересно, различно чудно, кај што може никогаш повеќе нема ми се случи такво искуство. Значи, чудно, интересно е. И стварно извадивме баш онака, јас секој ги видам тие слики, баш се онака личат како, не знам како. Знаеш, ние цел живот сме растени со оноа. Знаеш, кога ќе се каже нешто е најдобро, веднаш мислиме дека е во Америка. Одма викаме, светски е. Да, да, да. Ја пробувам искрено тоа речник да си го тргнам, затоа што мислам дека ќе се сложиш и ти со мене. Еве, си во нашава индустрија, гледаш све што се случува. Ќе спомнам Карлеуша. Сигурно пратиш ова што се случуваше сега на Paris Fashion Week. Ова е само уште еден доказ дека ние, они се само поголеми од нас. Дека можеме и подобро од нив да размислуваме. Тоа е така, тоа е факт. Еве што ја зимаат неиз. Го имале цел свет да го да бираат модели. Ме разбираш? И тука јас го добивам тој светски момент, кај што се викам, човече, како да не сме ние луѓе во сликава што ја направиле. И баш ме така интересно, ако ќе ја видам, вака на интервју, ако ќе ја стац, викам, лебе. Знаеш, ми се враќаат одма, знаеш, ние луѓето во основа сме носталгични за многу работи, општо. И знаеш, кога ќе видиш ти нешто, одма те подсетува, како се чувствува во тој момент, што си носел, мирисот, знаеш, некои такви работи. И мене одма ми доаѓа, точно, дека им каснев, гледаш ова, мислам, га нигде го немам кажано, дека каснев ја на тој пораѓај. Они мене ме чека да дојдам, за да... Туна е јавно извини. Никош и се немам јавно извини, тоа стварно ме чека, тоа беше ужас. Знам дека имаш одбиени луѓе за фотосесија. Што е пресетно за да ги одбиеш? Зошто, пример, не сакаш да го сликаш некој? Тоа ти исто како да те прашам зашто би одбил некој во емисија. Не исто. Па исто. Па сигурно имаш простор да одбиеш некој затоа што едноставно сакам да кажам имаш можеш сега, и ти да имаш мал милион причини кои што тебе ќе ти држат вода зашто ти си рекол не. И јас тоа го почитувам. Што има страшно во тоа ти да речеш дека мене он ми се допаѓа, ама неговиот, не знам, речник, естетика, начин на однесување не се дел од мојата емисија. И тука нема ништо страшно. Нели? Мислам дека ќе се сложиш со мене. Тотално нема ништо страшно. Па сега ти преведи го ова на моја во сега малце политички ти влегов со одговоров, ама мислам дека до негде ти одговорив. Едноставно мислам дека е тотално во ред со некого да не се погодиш. Ја не гледам никаков проблем во тоа. Дури да имате соработка и отпос, ја и такви ситуации сум имал, каде што и по соработката ќе сватим едноставно дека ај како да речеме, не се разбираме. Не сме исто. И тука нема ништо страшно. Нели? Мал милион шминкери, фотографи сме во нашава работа да можеш да бидеш она thank you next. Не идеше, одиме следно. Ке најдеме некој друг кој што, знаеш, ке се разберете малце повеќе. Така како, гледаме на тоа. Како се справуваш со луѓето што не се фотогенични? Уф. Како се справувам? Никако. Нема кај мене не фотогенични. Пример, доаѓа тука, застанува на пол. Знам, да, да, те разбирам потполно. Имаш ли трпение? Оф, да. Верувам и трпението ни е нас 50%, мислам, кој работава.
во секоја смисла, не мислам само на физички, нели кој се случи фотосесијата тука, ама трпени во секоја смисла. Знаеш кој момент? Има еден многу важен момент кога ти си избраниот. Сега ти доаѓаш свесно кај тој и тој фотограф. Кога ти свесно го избираш тоа, природно е ти некако да си во старт барем малку опуштен. Дури да сме се запознале тука прв пат. Свесно ти си го избрал тој фотограф, во старт ти веќе имаш некакво чувство према него. Ме разбираш? И затоа мислам дека кај мене се избегнува тој момент. Не те лажам, стварно ретко се случува да имаме, не знам каков проблем тука. Дури и да има, јас сум секој што јас сум тука прв што позира, поише од нив. Значи, само за да извадиме, нели тоа што ни треба. И секојаш, буквално не сме имали проблем. Значи, секојаш ќе се најде начин како ние да дојеме до тој некој резултат кој што јас сум го замислил, или креативниот директор, или моделот, или пеачката, или кој да е артистот, нели кој да е во ситуацијата, нели како модел. Значи, се додека ние, јас секојаш викам, ние од овде не излагаме, се додека не сме го направиле тоа што го замисливме. Секојаш го викам тоа и јас и болен тука сум работел и се, значи тоа секојаш мене било во втор план. Се додека сме дошле за некоја со некоја цел и ние се уште до негде не што е скоро зворет, едноставно некош не оди нешто, ти си замислил едно, тука е друго нешто, знаеш. Ќе најдеш начин. План Б, окей, ајде ќе најдеме начин. Ти многу лесно се откажеме. Не иде, позова, остави ја. Знаеш, ја не сум тој тип. Јас сум секогаш гризам некако за тие работи и можеби затоа тоа се рефлектира во фотките. И ми е мило ако е така искрено. Ќе сакаш ли ти како фотограф да го објасниш феноменот што 80% од луѓето имаат, пример кога се сликаат и кога се снимаат, поубава страна. Дали тоа стварно постои или можеби е само така фарса да наречам? Јасно, валјда ќе ти одговорам со тоа што ти кажав, еве ти кажи ми, што ти кажав пред да почнеме да се снимаме. Дека ти имаш поубава страна. И за жал, дечки, да ви кажам дека нашиот водител моментално беше толку добар што ми дозволи јас да видам од оваа страна, затоа што и двајца ти имаме иста поубава страна, така што поени за него. Да. Значи, така што да. Ја дури очекувам, тој прескан ти кажав, ја баш и очекувам некако од луѓево да си им, знаеш зашто очекувам, затоа што јас имам, па мислам сите имаат поубава и по неубава страна и не има туку мојата поубава страна за тебе не ти ке беш кој фазона исто ми е. Ме разбираш? Да, да. Тоа си е во нашите глави, што е од донегде окей и од друга страна може и малце overthinking. Тоа ставаме малце по за друг пат, но поубаво и мислам дека е полесно кога си го знаеш ликот. Полесно ти е тебе, полесно ми е мене, сите многу побрзо и многу подобро на крајот денот ја добиваме она што ни е целта за тоа што сме доени. Како така, Мартин приватно? Поисто ваков. Значи, ја буквално, тотално, не знам, ако треба се сам себе се опишувам, малце чудно, ама би сакал, како што се чувствувам, така и да рефлектирам, а тоа е да бидам секојаш за забава, секојаш за буквално забава на максимум. Значи, ја и во работава сакам секојаш да ми е забавно. Може би затоа некојаш со некои клиенти не се наоѓаме, затоа што не ни е забавно. Знаеш? Луѓево заборава дека ти сепак на крајот денот, па ти не можеш, то ти исто како кога луѓе зимаат да работат нешто што не го сакаат. Па не, ти може ке работиш година две, ама кога ќе ти дојде вака до тука, ќе сватиш едноставно дека ти први ќе се изгубиш сам себе, ќе се изгубиш потполно ти ќе тоа ќе биде потполно друга личност. А од друга страна ти нема ни на работава да придонесеш, ако нели не ја сакаш таа работа. Затоа тоа многу ми е тесно мојам поврзани со забавава, тука и работава тотално. Забава, некако, и она, having a good time ми е прво нешто. И некако, и добар пријател, јас сум лафо во Хораско. Значи, ја, кај мене или е да, или е не, или се сакаме, или не се сакаме, и тука нема трето. Нема правење лице. Па нема, не, ја нема, не знам, јас сум пробал, верувај ми, не ми иде. Така што боле искрено. И сум сватил дека и мене ми е полесно. Значи, пребити рекол, вака и вака, ова не ми се допаѓа, ако сакаш, ајде да го решиме, знаеш, ако има, како да речем, ако има соработка, а у принцип нема зашто да нема, знаеш, ќе најдеме решение за проблемов. Ама ти викам, не би да фалирам, не ми е убаво мене за почеток. И секој што ќе треба да тргам од себе. Значи, првин тргни си како ти се чувствуваш, па после се останато. Тргни ги другите. Ти треба си на прво место. Мислам ги се служиш. Висна ли е дека на еден настап, на една наша позната пејачка, си имаш толку многу начукано што имаш завршено на токсикологија? Боже, Никола, свашто. Па ја не пијам, боже, ова е трик.
Па ја ти очигледно не сме работеле и ти заедно. Значи ја додека работам, не викам за работа. Значи си бил искочен на забава каде што пела една наша позната пејачка. И дали си имаш начукано до тој степен да завршиш на крајот од журката на токсиколога? Не знам за што збориш, ама тоа не сум јас. Точно знам за што збориш. Збориш за интермецо така? Прашувам. Тоа збориш. Керечев, за жал не. Тоа прво ми текна. Тоа прво ми дое. Не сум тоа ја. Знам точно за што збориш и жал ми е што бевме дел од таа ситуација. Нормалка нема да ги вадиме и мињата, но јас сум ти контра, јас сум тој што носеше и што викаше брза помош. Значи не си бил ти. Не, човече, не. Јас и келнерите во интермецо до крај седевме. Јас и нормално што неколку луѓе не бев само јас. Беше чудно. Сега шалам страна, беше чудно и прв пат имав такво искуство и не ми беше сеедно. Сепак се работеше за човек кој што го познавам, не ми беше рандом лик. Мислам, и за рандом лик би викнал нормално, сега. Бог да чува. Само друга, на друг начин го доживуваш, што е многу природно кога е нели, некој човек кој што го познаваш. И да, не беше убаво искуство. Останавме до, значи, до 4 се бајле. Мислам, ка беше, журката заврши во 1. Да ти... Дали си заљубен? Секогаш. Че зафата? Заљубен. Ме праша за заљубен. За крај што ги им порачаш на гледачите на Жешко Столче? Да гледат Жешко Столче и од сега сакам Жешко Столче тука кај мене во студио. Очигледно го направи реално студиот. Очигледно ни се свиѓа. Баш ми се свиѓа како некако се ни легна и затоа и на Николи му кажав, Бујрум, ако сакате слободно. Кога и да треба, ние сме тука. Фала ти многу што беше мој гост. Мислам дека добро пројде. Многу ми беше убаво. Ама наискрено, како што рековме, без фолирање. Фала ти многу. Најдобро.